Млади музичари од дома и Европа на Институтот Феймс во Скопје учат оркестрирано свирење. Истражуваат различни стилови и начини на изведба и настапуваат со врвни уметници. Сето ова со кофинансирање од Европската унија преку програмата Креативна Европа. На рафтовите во издавачката куќа или пак со поддршка од истата програма се наоѓаат врвни дела од повеќе странски автори. За нас како или и за десетина други издавачи во нашата земја, ова програма каде што може да аплицираме последниве 15 години, благодарение на статусот што го има нашата земја кон Европската унија, значи навистина многу. Тоа значи дека добиваме средства од даночните обврзници на Европска унија, средства кои што се користат овде за квалитетна литература, за објавување на врвни европски автори, за добри преводи, за промотивни активности, за гостување на европските автори во Македонија, но во исто време значи дека и нашата литература можеме да преку оваа програма да ја пласираме таму. На проектите од културата од програмата Креативна Европа им оди добро, за разлика од оние во медиумската сфера, како што се ТВ серии, филмови, документарци, видеоигри, тренинзи за медиумски работници и така натаму. За нив ќе запре Европската поддршка, ако до 31 мај земјава не го усогласи националното законодавство со директивата на ЕУ за аудиовизуелни медиумски услуги. This country has been lagging behind on this issue, and we have been for quite some time encouraging it and calling upon it to make the changes necessary in order to help this sector become more competitive. And indeed, we've also been providing technical assistance on how to do that. Unfortunately, there has not been progress in making these changes, and so the European Commission announced a deadline to achieve this goal of the 31st of May 2023. Доколку не се испочитува рокот, парите од Креативна Европа во делот на медиумско-филмските проекти ќе секнат. And this country has a lot to give, and so it would be a huge shame if this is not achieved. What's standing in the way of this is political will. And by that I mean agreement across the political divide to move forward and make these important changes. За ажурирањето на медиумската легислатива да се направи во рокот, ЕУ финансира и проект во кој независни експерти работат директно со надлежните институции. Лидерката на експертскиот тим објаснува дека Унијата ја смени рамката за аудиовизуелни медиуми во 2018 година, поради технолошките промени и селењето на публиката и рекламите кон новите медиуми. There's a little bit more level playing field with broadcasters and on-demand services. There's more protection of minors. There's an increase in the obligations to have accessible content for people with disabilities. And importantly, video sharing platforms are now to be regulated. Now all the big ones like the TikToks and the Facebooks, they will be done in other European countries. But any services here who allow people to upload video content will now be regulated. На ЕНЕР веќе е поставено известување дека се работи на измени и дополнување на Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Ке се испочитува ли рокот за да се направат бараните интервенции? Експертите веќе изработија гап анализа која јасно ги идентификува сите барања на директивата кои не се рефлектирани во националното законодавство. Врз основа на таа гап анализа ние ја изготвивме првата нацрт верзија на предлог законот. Имаше неколку интерни состаноци помеѓу експертите и работната група. Деновиве се очекува објава на првата верзија на нацрт законот. Потоа треба да изминат 20 дена кога ние ќе прибираме предлози, различни сугестии и мислења. Работната група ќе работа на одговор на истите и до крај на 31 март или почеток на април се очекува истиот да биде поднесен за усвојување до влада. И ова е само првата фаза. Освен усогласување со директивата на ЕУ за аудиовизуелни медиумски услуги, ќе се работи на системски промени. Втората фаза, велат од експертскиот тим, ќе се фокусира на новите медиуми и барањето решенија за зголемување на медиумскиот плурализам и финансиската одржливост на медиумскиот сектор. So I think again there'll be an intervention in the law on audio and audiovisual media services.
And there may also be more of a fundamental change to the media law. Your media law is very slim at the moment, so I think that might be an area where there will be a bigger intervention or maybe a new media law. Од Министерството за информатичко општество велат дека низ процес на консултации ќе се одлучи за тоа какви измени и во колкав обем ќе се случат во овој сектор. Доколку интервенциите во легислативата надминат 30% од некој текст, тогаш автоматски станува збор за ново законско решение. Затоа ние моравме да ги одвоиме овие процеси. Од една страна да го испочитуваме рокот за усогласување со директивата, кој е договорен со Европската комисија, и од друга страна да обезбедиме доволно простор за еден транспарентен процес со кој ќе се изработи едно трајно решение кое нема да има потреба да биде интервентно менувано. И додека паралелно се подготвуваат парцијални и посуштински измени кои ќе треба да го помина собранискиот филтер, таму е заглавено спроведувањето на актуелните законски решенија. Собранието со години не може да избере нов програмски совет на МРТВ и нов совет на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, чии актуелни членови се со мандат од 2014 година. Нови огласи ќе се најдат на дневен ред на матичната комисија на првата наредна седница, уверува пратеничката од СДСМ Марија Георгиевска, која е председателка на собраниското работно тело за избори и именувања. Но таа подсетува дека изборот на кандидати и во комисијата и на пленарна седница се врши со двотретинско мнозинство и со бадентер. Секако дека мора да има некаков договор меѓу сите пратенички групи во оваа собрание за да може успешно целиот процес околу изборот на членовите да заврши онака како што треба согласно законот. А има ли договор, мислам, ќе обезбедите ли двотретинско мнозинство? Па не би можела да шпекулирам на вистина. Прашавме и во најбројната опозицијска партија во собранието, ВМРО ДПМН. Дали поддржуваат избор на нови членови на двата совета? Координаторот на пратеничката група, Никола Мицевски, не препрати одговори да бараме во партијата. Од партијата пак не препратија повторно кај него. Одговор не добивме. Again, why isn't that happening? It's because there has not been possible to reach a consensus across the political divide to make those changes. And as a result, the country is lagging behind, but also it means it's more difficult for ordinary citizens to have access to good, reliable information, which is certainly the job of many of those institutions. Првата контролна станица, 31 мај, е на прагот.